Ние се наоѓаме во една чудна ситуација и практично единствена стабилна институција во оваа држава е само претседателот на државата. А виете, Која е таа клетва ја што сум ја фрлил? Тие што зло мислат и зло прават, наш народ вели, зло ги снаоѓа. Кога тогаш? Ако не сега, до седмо колено зло ќе ги следи. Чуш. Чуш. Нашава демократија е ко Космодикс демократија. На некого може шашаво му изгледа, али Македонија функционира. Тоа е разумен компромис. Не можам да ви објаснувам. Како деца знаете како го наоѓавме златото Анска река. Кои сакаат, некој ни ставил олово на нозе да не полетаме. Сега сум можел пасивно да гледам се, да бидам настрана и да го чувам тој рейтинг кој ниеден политичар во историја на независна Македонија не го достигнал. И практично единствена стабилна институција во оваа држава е само претседателот на државата. Им е влезена, би рекла, голема чивија, им е влезен ѓаволот во нив. Мислам дека за ова мора да има брза разрешница и практично единствена стабилна институција во оваа држава е само претседателот на државата.